Вековната традиција поддржана со екот на зурлите и тапаните и овој викенд го оживеа мијачкиот крај. По 46-ти пат се одржа манифестацијата Галичка свадба, богата со многу оригинални и неповторливи свадбарски обичаи. Младоженецот со чашка ракија го покани кумот, пошто насред село беше традиционалното бричење. По ова сватовите тргнаа по невеста. Низ прстен те гледам, срце да ти влезам. Низ прстен те гледам, срце да ти влезам. По мијачките адети во куќата на невестата, младенците се венчаа. Да се помолиме на Господа, Господи помилуј. Во Божиот храм Свети Петар и Павле оваа година во името на љубовта судбоносното да го кажаа 37 годишниот Горан Гавриловски и 32 годишната Вања Ристовска. Голема чест да се венчаат во духот на старите обичаи, тие достојно поминаа 30 на обреди, кои некогаш се изведувале со недели, а сега собрани од сабота навечер до недела попладне. Пошто врската ни е долга, за нас обична свадба, она нели класична, не беше интересна. Сигурно и за нашите роднини и пријатели немаше биде интересна повеќе од оваа. Кулминација на свадбата беше тешкото оро, символот на печалбарската сага и непокор, карактеристични за овој крај. Многобројните посетители кои ги имаше од земјава и светот не го крија восхитот на оваа исконска традиција. Многу ни аресва и природа. Многу ми се допаѓаат и природата и селото Галичник. Ова е неверојатно зачувана традиција. Од Соломнија сум и сакам многу македонски навикни, македонски ори, игри, музика, се. Галичката свадба како туристичка манифестација е единствена од ваков вид во земјава. Некогаш на овој ден се правеле повеќе од 50 на свадби. После вековно постоење во мијачкиот крај, се уште актуелна пораката од народната песна, во која се вели: каде и да си, за Петровден дома да си. Рано изутринава со ечењето на тапаните и пискањето на зурлите се означи почетокот на 46-та поред Галичка свадба. Гостите и домашни од странство со нетрпение го очекува овој момент и го следеа секој чекор од свадбата. Младенци оваа година беа Вања Ристовска и Горан Гавриловски и двајцата од Скопје. Младенците не го крија задоволството и среќата што оваа година ним им припадна честа да бидат галички зет и снаа. Па самата манифестација ни е многу интересна, кажавме неколку пати дека сме прателе свадбата и претходно, значи години уназад. За нас обична свадба, она нели класична, не беше интересна. Ова е задоволство големо, так не може да се опише некако. Според традицијата, манифестацијата започна во раните утрински часови. Најпрвин другарите насред село го бричаа зетот, пошто со кумот се упатија кон домот на невестата. Таа, заедно со другарките, нестрпливо го очекуваше на прагот на својата куќа, гледајќи го низ прстен. Низ прстен те гледам, в срце да ти влезам. Низ прстен те гледам, в срце да ти влезам. Во куќата на невестата, сватовите ја кршеа погачата и им посакаа среќа и беричет на младенците. Пошто со невестата, качена на конј, се упатија кон црквата Свети Петар и Павле, каде и официјално Вања и Горан го кажаа судбоносното да. За прстено работ Божи Горан, со рабињата Божа Вања, во името на Отецот и Синот и Светиот Дух. Пак не наравно. Ајде, не многу да мата треба да ги. По црковната церемонија, сопружниците заедно со пријателите насред село играа и пееа македонски народни песни и ора. Бројните посетители воодушевени од она што го видоа на Галичник. Ние сме дојдени од Мелбурн, Австралија. Вистински сум многу воодушевена од овдешниот прием. И година се враќаме за сигурно пак, но сум многу повеќе австралци македонци. Намерата наша е нашата керка да се венча тука. Мајка ми и татко ми се родени тука во Галичник. И веќе 6 години сум во Канада. Па го донесов малјав да ја види Галичка свадба, пошто го несовме многу мал, па не ја виде. Јас сум од Велешко, али живеем во Германија. Дојдени сте со комбе да гледаме свадбата. Многу е убав. И
Но сам тамо исто имам снага германка, фамилија да гледаат сите како е фина свадбата. Преку оваа манифестација, преку долгогодишното обстојување се зачувуваат македонските традиционални свадбарски ритуали и обичаи. Иако пред половина месец почина и последниот жител на Галичник, традицијата продолжува со славењето на галичката свадба. Свадбата почна со зули и тапани, така и ќе заврши. Тапаните и зурлите го разбудија мијачкиот регион. Гордоста на Галичник, традиционалната свадба ги собра раселените мијаци. Зурладжиите и оваа година ќе ги кренат на нозе сите што дошле, да ја осетат магијата на ударот на тапаните и пискотот на зурлата. Македонската традиција тука е си прописна. Значи сите обичаи на православната исповест, мислам за македонци, тука е изворот, мислам, од традицијата на македонци. На 46-та традиционална свечаност се отворија некогашните времиња, се облекоа носи, почнаа обичаите. Се покани кумот. Предупија се бричаше зетот. Се редеа обичаите на убавото сонце. Кај невестата се наредија даровите. Не смееле да паднат за да не се врати во татковата куќа. Дојдоа берџиите. Зетот иде. Ни злато невестата ја повторува вековната традиција на вечната изрека на љубов. Низ прстен те гледам, в срце да ти влезам. Тргнаа даровите со машко дете на нив, по нив невестата, но ликот е покриен, да се заштити од уроци. Во селото сите сакаа да ја видат галичката невеста, да видат има ли солзи што се дели од татковата куќа. Но веќе пред црквата, горда на конјот, оди кон црквата Свети Петар и Павле. Пред Бога ќе се заколне на вечна љубов. Пред црквата се игра тешкото, символ на маките и непобедливоста на македонскиот народ. Галичани велат, каде и да сте, за Петровден во Галичник да сте, да ја видите најубавата традиционална македонска свадба. Заврши свадбената церемонија, иако младите Вања Ристовски и Горан Гавриловски не беа по потекло од Галичник, беа вклопени во народните обичаи. Ова е задоволство големо, так не може да се опише некако. Оваа година организацијата ги збуни сите. Ненавремено известени новинари дека требало да имаат пропусници за да дојдат до Галичник со автомобили, но селото останува тука, до година со нови младоженци, а оние кои беа, имаа поинаков ден, враќање на вековните обичаи и традиција.